Не знаеме каде, ако некој го... Тука е, бе, тука е. Ако може, не, во душа ти во срцето секогаш со нас. А вакво... На ова карц, разбирай. Шо беше моветот? Нишо не беше моветот, бе, 26-та епизода, две блокбастер игри имаме за Q-Lay, која ќе ги даваме, не кажуваме. Имаме вести, имаме супер гости. Имаме карти од Cineplex. Абе, са карти од Cineplex, кој ти ги имаме? Можете да ги видите сите под прекрасните чорапи на Бован Стојчевски, а под моите нозе, можете да сите да се ако сакате да го поддржите вистински македонскиот гейминг. Without further ado, и онака касниме веќе некои ше добри 5-6 минути. Тој што ќе направи оваа емисија, subscribe, 100% добива карти од Cineplex. Коце. И кој се најде? Не, чекај, ако направи subscribe, двете карти ќе му ги даваме. Мислам, четирите. Да, добро. Коце? Да, бе, коце. Да, тие шо му се дуваат. Тие шо му се наместени, шо ги месте 20 минути и... И так. Тоа е тоа. Шо имаме до денес? Имаме една многу јака работа. VR, како VR, нали сите мислевме дека ќе го користиме за играње игрици. А, да, за играње игрици. Да. Јако е, отворене. Е, таа си фурам нормално глуза в Game Weekend. Иначе главна тема денеска ми е Тијана Гостин. Турнир, Game Weekend, девелопери, TEDx, Телеком. Ја да не лоши феноменална за гейминг, онака беше најболи на планетава. Најистоштувачки. Освен за порно и за такви работи, може да се користи за проширување на... Фала ти многу, шо ми да ти благодарам многу, онака, стварно. Се многу повкусен ќе биде Red Bull. Па си имаме едно видео да пуштиме за величина од десктоп се вика апликацијава, кај што у свемира можеш, значи ова во моментот функционира на Дикеј двојка Oculus Rift, функционира на верзијата што искочи на Oculus Rift и на HTC Vive. Бојан Шефот! Година е езете! Лапај си за бетме врсе супермеркатички мајсторе! Шефе! Те имаме на Facebook, не е битно, пушти име, презиме, insert coin, две карти ти даваме, тебе, царе, тоа е тоа. Данко, извини, продолжи за ово што не го разбираме шо е. Како не го разбираш што е? Не мисля, ти имаше крами, го имаше едни ближа ти около сирито, што го носиш на тебе, така? Ова е на Windows 10? Ова е на Windows 10, да. Multiple десктопи, може да си ги гледаш, си ротираш шо го сега. Колко сакаш екрани, кога ви сакаш екрани, ти имаш за workspace да си направиш. Единственият дробек на цела ова е, шо нели дисплей... Минимум. Зашо 64 гига рам? Пер Windows 10 взема премногу рам. И плюс VR-о што треба да... Не, тоа е PC Master Race, ако има 64 гига рам, шо е ова? Шо е ова? Нема заебање, бе, пер, идеш all in да бе. Фидете шо, много јако дека можеш да си смениш позадина, у која што нели целият десктоп што ти е seamlessly се транзиционира таму. А исто така е много јако дека можеш да си правиш работи као... Да си во кино сала, ова е се многу во пример дека. Не знам зашо би го правил ова. Значи, ништо од ова не би направил доколку имам VR. Сериозно? Никогаш. Сериозно не би направил да имаш неколку екрани околу тебе за продуктивите. И вака да работиш бер, као, ей, Чарлз! Джорджа, Джорджа, in my mind. Зашто? Ти не си имаш монитор, си имаш друг монитор, брат, си седиш, си куцаш, си гледаш. Ти тебе што ти е? Порхаб, фотошоп, whatever, не е битно. Шо и да луѓето да имаат отключено, свегеш. Не, едино би си ставил позадина од чар, бидејќи никад нема отидам на тоа, и да прошетам наш Google Maps. Не, добро е ова, не викам дека не е добро, супер е, нема врска. Нели, монитор имаш колку сакаш околу тебе, поготово со опцијава на, како се вика, на Windows да имаш 100 десктопа на 100 монитора, ама, однака не е, што знам.
Единствениот дробек на цело ова сега во моментов е резолуцијата, тоест ниската резолуција на VR headsetите кои што ги имаме. Мислам 1440p звучи многу супер. The Gamer Teacher 6 months in a row. Боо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 
пред некој ден купил Blue Yeti и сега е спремен кој за да стрима. Така да во моментов нешто текстчиње и такви работи што се многу фин текст, малечок, например во Photoshop кој работиш од плагин на такви работи, малце не се познава точно што е, пошто ниска резолуцијата на... Добре, у Oculus двојка, што ќе искочи следната година, ќе се продава за $1999, пошто не ли ќе сакаме да имаме 4K, headset или нешто такво. Што има друго нешто што се дешава по свет? Еве, Кантер имаше вече. Кантер. Ова е, уствари, Counter-Strike верзијата на The International. Ова е првпат Valve да дадат 1 милион евра како награда за турнир кој што ќе биде официјален. Како би било ова као Златко Калински? И бразилската самба се разигра во Америчкиот Колумбо! Така, нешто така би било? Што се деси на ваквото? Бразил, конечно, Бразил зема еден ваков голем мейджор евент. Значи, интересно беше дека се беа Нави против... Да, мене не се укрива дека Нави изгуби. Да? Фанатик изгубија нешто там уште у групата. Четвртфинале. Така? Фанатик изгуби, Фанатик изгуби четвртфинале. А, ова местена беше зборев со Олаф Мајстред. Така? Да, се спремале за следниот мејджор. За следниот мејджор? Тој што ги видео 3 милиона? Да. Па добро, да. Нема потреба да трошат време за милион да ти имам, тоа летната им вреди милион долара. Интересно е дека денеска сите гейминг часописи у светов, истата работа ја направија, сите у насловот има круната од Европа се пресели на друго место, Европа више не е царот на кантерот и така натака. Не, царот на кантерот. Добро, не бриќа да кажуе ништо, затоа што Европа има толку многу титули, што тешко дека некој од светов ќе може да ја конкурира онака. Треба scientific калкулатор за да ги пресметаш. Да, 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 на степен на... Јако беше дека НИП, у ствари, стигна поприлично високо, ваквото се игра со капетанот и игра со уште една замена, а сепак се снајде на некако. Многу беше забавно за гледање. Јас секако не играм Counter-Strike, гледав како и секогаш. Во претходните два года, стварно мислам дека Кантер е еден од најинтересните еспортови за гледање, нека цело време им интензитетот не се намалува, него се константно вибрира. Кеш пали, бате, кеш. Кеш, кеш. Како беше онаа песната? Кеш, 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 бато. А, не та. Та има една. Макай has been time out for 4. Класика, мислам. Ма, ако нема стрим, кажеш макай барем еднаш не е time out. Ма се забора, све се забора дека нема subscribe. А сите потот го фати. Не разбираш. Баш овој викенд сите пари ги потроши, има 200 денара на картица место 245, му фалат 45 денара за ова. Секој месец е тоа. Ништо види укола дилни за сега, за си ги вратиш парите, брат. Се спрема најепската битка во EVE Online. Тога јако дека EVE Online има едно од најмалите MMO communities на планетава, а едно најконзистентните. Не, најхардкор. Ова не е комјунити, овие стварно живеат втор живот. Абсолютно. Иначе за сите тие што немаат појма, EVE Online е ММО кое функционира многу поразлично од сите други ММО-а на светот, пошто сите други се забава, ова е работа. Да, абсолютно. Во EVE Online постојат фракции во кои луѓето членуваат не само со нивното присуство во играта, него и со многу пари, ресурси и play hours. Се организираат секоја година избори за секоја фракција, една фракција обично во годината е најдоминантна и тие имаат власта на системот во ИВ. Во моментов, помалата фракција се закаруе со поголемата и се крчка до сега најголемата војна со преку 10.000 учесници. Viva la revolución! Да, иначе, прошлата година излезе на Kickstarter една книга што се вика EVE Online, Empires of EVE, The Battles of EVE Online. Mm-hmm, да, да. И собра $100,000, во книгата се опишани сите битки од 2003 година, тоест, не се сите битки, него се сите политички случувања, да, политички во EVE Online. И излезе игра, книгата пред недела дена или нешто така, ја имате да си ја купите за Kindle за 9 евра. Ако ви интересира,
Идаше книгата е многу луда, има една прича, ќе ја раскажам на брзинка. Еден дечко што играл Live Online и стигнал да биде председател на една од корпорациите што владеела системот. Бил бекстебнат од своите советници и бил оставен на нула. Значи сите пари, сите бродови, сите, значи стотици илјади долари вистински пари се упрашање, ги изгубил. 8 години, од 2004 година до 2012 година, играл на акаунт, секрет акаунт, под друго име, со други луѓе, све, значи најскриен у свет, и стигнал до, пак до корпорацијата, до Head of Corporation, т.е. до председател, и им ги замрзнал на сите средствата и им ги избришал на сите бордовите. 8 легенда. Години! Такви милиарда причи врзани со Ив онлайн, со политичките случувања, целиот систем, како работи играта, кога имате у книгата, ако некој го интересува. Че, сегаш да ми кажеш дека, ако ти има тебе у Ив онлайн, ќе пишува биво 300 кила, тоа и тоа направил, тоа време... Да, бе, да, да. Значи, ако се направил нешто битно, у светот на Ив онлайн, не знаеш на... да си бил некој малфакер свој. Има една игра која што Team Ninja ја прави веќе добри 8 години. Играта се вика Нио, имаме пуштено трейлер до сега еднаш за незе пред некои си 15-ти на епизоди. На 26 април има ексклузивно демо за PlayStation 4, јас сум много хайпнат за ова. Паците му пушти го трейлерот да го видиме и се вратим. Нио, хаос, невероятно. И добра вечер во 26-то, да помина. Добре, тука... Нема појака фризура, никој до сега направено, Ева, баква фризура, не мога приближи се до камерата. Смени шампон, Джастин, те мога приближи се до камерата. You're the one for me, you're my ecstasy, and I went... Познатите магија, Backstreet Boys, пардон. Зашто имаш такви малце шатирани праменчини? Пер, много е јак. Немој никад да си ја сменил оваа фризура, бе. Не, неверојатно колку е убаво ти стои. Кај си? Кај си кажеш Джастин Пипер? Джастин Пипер. До кај сме? Нио, пошли пе трене. Лудило. Јакичко, јакичко, јакичко. Мод за Скай. Ке? Мод за Скай. Мод за Скай. Ајде. Треба. Пер, те мола ме пушти ги другите снимки, ќе се пуштат сами, шо ќе да, да, да. На кој време се... А, на 25 секунди е. Те молам, Педер, шо е работа? Ова не е, ова е лажка. А ова е рендер. Значи ова треба не се мрда. Не е рендер, не е рендер. Да се разберем, ова треба се мрда. Треба машина која што ќе треба да ги попуни сите овие пиксели со оваа резолуција. Ама имаше у коментарите страјано дека е ја тестирал ама, на... Исто за машина... Star Wars, брат. Не, не, машината на дечкото беше 5000 долари, стварно. Да, значи, истам дека дури машина от 5000 долари не може да вози. Вика дека го вози. Не. Сега може лаже, не знам, ама ова ја, например, истото на Данко Муреков со Бајле. Ја ова не верувам дека некој може има да направи од... Зашто сте луди, човече? Нема врска, ова е, е, изгледа спектакуларно, абсолютно, ама може, може да вземете во предвид дека... Кога рече Горест, много да овие работи нема да се мрдаат. Не много. Значи, нищо. Кога ќе сгазиш, кога ќе сгазиш врз овие тревките што беа таму и печелчињата, сигурно дека нема да се направи отпечаток од твојата нога врз нив. Само ќе изгледа со нешто нема да се направи отпечаток, него нема ни да изгледа вака, дечки, ве молам. Значи, далеко да, е. Да, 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 да. Далеко да, е од да, се да, било. Не, види Star Wars излезе, знаеш. Игри во е сега во Петов, можеш да си го изгледаш. Ама два титана, зе... Да, да и пак ти, и пак ти, ка... Не, работи. Триес према, работи. Има еден уметник, сликар, во Белен живе македонеце, Јован... Јован Немитек, на него се презива. Значи, онака еминентен лудило. И црта... Дизайнер? Не, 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 црта. Црта, значи, црта, реални портрети на луѓе.
Значи, реализам, да. Скрост, онака брутален. Значи, ја фотки да ми ги гледав, ми идеше да ја лижнам, брат. Така добро изгледа вистински сладоле да го нацрта, мислиш дека сега ќе го лижнеш има вкус. Да. Ама супер тоа, не мрда. Иде че да му кажеме фала на Hipster for Life, ќе надам и subscribe, царе! Бум, мадафака! Ја ти кажем најискрено, ја би го сменил никот. Никако, не го мени никот, ти... Преза не правам subscribe, што било добро. Чекай, чекай, ја ќе го направам ова... Ја ќе го направам ова во негова чест. Така е, гоц, така е, пушти шишки, ветер да ги носи. Не, не ти е хипстерска брада. Завесата. Не ти е. Сега изгледаш као Марио Становски. Како е, сега, не, сега изгледаш, како им е на боб теловите гледам човече, колку заебана работа. Ебе, гледат, а ти знаеш дека мора да има така, не може иначе. Зашто да веќе? Знаеш, имаше еден боб тел, му ги шиша шишките ше пред многу дете, бе, фе. И стана металец. Не, па, се хикаше под ресите на троседот, да не, значи да не се мрднало од место. Троседот на... како си като прикривачот на троседот имаше реси и се пикаше под ресите вака да имале персијански да имале персиски килим под него да ресија да не ми се верува знаеш кога е шишката зали врешиш замисли брат со години значи неговите предци ancestors имале шишки на крај му рекле сток ти си металец не јас сум хипстер е многу си јемо во случај си многу јемо или Марија Становски ако бе емо из great емо из life емо из love работен во Sony има направено нешто многу јако. Имаме како изгледа жестика така? Не. Нема нигде има никој го нема човече. Американци, да, американците што ја праја репортажата в News 12. Да имаше на интернет, ќе го видевме и ние како изгледа, ама нема на интернет нигде. Многу јак момент. Ќе го кажеме кој моментот, пошто ние го знаеме сите, ама не го кажавме. Нема потреба да кажеме, треба дајде. Океј. Значи, има еден дечко кој што пишал на Sony, односно не на Tech Support на било кој, него нашол конкретно, но предпоставам дека се јавил во Tech Support. Дечкото има церебрална парализа, што би рекле отприле церебралче. И стара за вика, не ми се вери, да. Да, да. И дечкото се пожалил пошто има проблем, он игра со една рака. И се јавил предоставам во Support и овие ми објаснил да работат и они исто така испаднале многу фраерски, многу кул. Што му го дале мелот од типот. Од R&D, да. Да. И овој, која му стигнал мелот, и мелот пишува дека извини, ја не знам како си добил мој мел, ама, фала Богу што си го добил. И типот, устари, врката било дека типот со новите конектори стиска пауза не се кајки на централниот конектор. Да, затоа што е тач скрин. Пошто он игра со една рака, устари игра вака некако. Да, и со долниот дел на дланката го допира тоа и носо стиска пауза. И мадерфакеров, влагање у лабораторија, расклопување три джојстика, прајање еден джојстик со екстра копчиња, пребацување функционалните работи од овака до позади. И му вратил на кам тогател не да ве да да може да стиска да може да го стиска од оздола на джојстикот и најбитната работа на што устари ме поле писмото е тоа дека меѓу другото му вика на крај многу ми е жал што гледајќи и бркајќи ги резултатите односно новитетите сме заебале некоја работа и тебе ти уништи локал. Значи парафразирам, не е точно тоа, не ме како баш не е жал што сакавме да направиме порно, а заебала работа, фала што ни кажа. И е спремен дечко да го направи тоа во серијска производња, доколку фидбек има доволен се врати. Мислам дека Sony и Microsoft треба да почнат да размислуваат за скроз други контролери за луѓе со недостатоци. Што би можеле да им помагаат 2, 3, 4, 5 сетапа, некој што се модифицираат, знаеш како рокат кога направи маус, што можеш да го модификуваш цел, поголем, помал, да го смалиш, да не знам, да го издолжиш, да го прошириш, така мислам дека треба да направат и контролери за тоа што... Има неколку компанији кои што прават веќе кастом контролери за луѓе кои што имаат дисабилити, кои што играат со една рака, тоа што тр парти. Педали префрлаат на копчињата што се да, да. Ден на телевизија. Види, тоа е, мислам, тоа е многу блиско до лефти, значи мауси за леваци, да, со тоа што леваците се многу по распространети условно кажано за разлика од овакото. А така да претпоставувам дека благодарение на тоа дека нема пазар конкретно за оваа работа, за тоа и нема во серијска производња. News 12 Moonlight 3666. Бум!
Мадафака! Секој чест, другарче! Една шишка тргам за тебе. Апај си! Дарко Джалевски, процесорот ти е ладен, чисто да знаеш. Само да знаеш! 65 степена пиво се лади на таков процесор. А Execute FX на Kotaku побара го, на Kotaku.com го има и на Games.com го има... Мислам, не знам кај, не Games.com, GameSpot, пардон. Схоластик и Blizzard прават игра за... игра, книга за деца. Не е лошо тоа, бе, зашо? Најдобриот паблишер за детски книги во свет се поврзува со Blizzard, сакаат да направат книга за да... Milk the cow. Не, не бе, знаеш и шо? Добро вика, бе, Крис Менцен. Децата нивни... И, колко јако? Дети си, дети си, никато живеат? Много да. Не, никато живеат! Не, много да. Кенјав човека да не му си има деси, но никато живеат. Вечера во повеќе наврати ке сте до деси. Вика, како, како да им го објасниме светот на, на, на Warcraft на нашите деца? Добро е да направиш вакво нешо. Мисля, да, та, знаеш, е Milking the Cow. Овека, вака, како да им објасниме на мали дека треба да играат World of Warcraft и да се вратат? Пошто не го знаат лорот, ке им бапнеме, ушто е предшколска возраст, мислам, јас ке ја купам, ке му раскажам на син ми и ке дојде момент ке му речам, сине, еве ти го целиот свет да го гледаш. И он ке рече, браче, дај го маусот. Слушай, очигледно дека шифтот има оди кон помалата публика, затоа што се деси комбинација со скин 1 на 30. Гостај. Кој што беше во некоја си позиција свртена со грбот, па нешто газот и се гледаше и некои такви работи. Ме. Четворица луѓе се пожалија на форум и... Да, ме, да, да. Ме, драпање мади. Пардон, драпање тести си. Знаеш шо е финтата? Финтата е дека... ќе прават многу пари, филм искача, книги ќе искачат, прават сите пари на планета, бе. Све се надам дека еден ден ќе речат течки доста беше Вов, сега ќе ви даеме Вов 2. Вов 2. Која ќе биде иста како предходната. Само по-уба. А Нов Енджин. Да, да, Нов Енджин. Кој што многу ќе сетка. Warcraft 4, следниот очекува Warcraft 4. Да. Фитата е дека, врати го, не треба ше го прекинеш, ама не е битно. Беа споени, не, не. Трейсер искача у Heroes of the Storm. Heroes of the Storm! Денес искача многу добро филмче за Widowmaker од Overwatch, каде што главна улога е Widowmaker и Трейсер. Чекай, тој е од шорти што ги прават овие кратките филми? Да, шортите второто денес ги искачи. А знаеш зашто ствари испадна дека ги прават овие кратките серијали? Пошто играта нема да има ни синглплеер, нема да има што да правиш сам, нема никаков сторилайн, нема ништо. И сега они викаат, слушате дечки, ние ќе направиме приказна на страна да си ја гледате вие, да си ја пратите, а дека ќе си платите да си играте. Да. Мултиплеер, шутер, бебе, бебе. Например, Quake, што го не можеа да го направат ID Soft. Ицу. Да. На времето. Quake 3 збора арена. Трейсерот искача за две недели или две недели пред почетокот на официјалната да, бета на Overwatch. Дум доаѓа дечи. Close бета или Open бета? Леле, Дум доаѓа сварам. Не знаеме, Open бета само пари. Ти си купали Коце дека фази у бета на PlayStation 4? Да, ми пиша. Ми пиша и ми рече вака. Викам, Коце, демек, шо ќе правим кај играм Дум? Леле, викам, блази си ти. Ајде, доаѓе или да знам плегата да доаѓам ја. Чекай, бе, Коце, ја сакам да се расчепули. Фала. Еј, што правиме сега? Паузи, вишо пауза. Паузица. Ајде, дечки, да спомнете Cineplex и живејте долги години, live life and prosper, нешто вака. Live long and prosper. Не, вака беше вака. Не, вака беше мистер Мијаги. Ајде. Чекај, врати, не, затемниме, покриме, не видел човек. Ле, јас сум здраво, дечки. Знам дека мислите дека е Джастин. Марија Ставски. Тијана, маестро. Конечно дојде тука. Те мислевме, кој да ти се јави, како да ти се јави, па да не испадне манијачки, па да нема дишење по телефон. И рековме дека најнеманијачки од сите нас е Данко. Да. Да.
Znači, Bova je pomanijak od Danko, da. Ja sam eptem pomanijak, a paci, ako se javiš, možda i policija zaglaviš. Paci, jebemo sam tipe. Kratko info za tebe, kadave Danko kao najbliskoš do tebe živosti. Ne, bro, zašto ostane ona, neka si kažeš o? Ne, zboram do tako kako Voveće na Marecku. Marecku, zašto vikneš me? До сега три пъти в топ 8 на 3-те официални Hearthstone турнири и ще ги имаме направено. Второ место вчера. Сайберия, Слушарец и Клаб. Моля да признавам дека второто место вчера беше само заради тоа шо Бобо въобще не навиваше за тебе до този момент, додека не дойде във финале, дека беше лаша навива за тебе. Не, чек. И отиде се. Да почнеше Бобо да навия за тебе, не то го реши ти. Да почнеше първо да навия за тебе, ке изгубеш огно. Ей, абе, си не през да поделим. Ей да! Дай ми си непрес! Roll the dice! Ей, наниктяри, бе! Мартин, наниктяри карти, бе! Ако бе, нека лапа, айде! Друже, имам... Вайди, имаме твой мейл, имаме негов мейл? Не, ама пиши на instantcoin.gg.mk пиши Мартин Наник. И ке знаеме дека си ти. Да. Него друго, чекай малко. Окей, значи второ место вчера, трет турнир, више не ги правиме трет официален како официален, него кажеме дека е турнир во Hearthstone, на Games Weekend во Телеком. Кажи ми, што смени за овој пат да дојдеш на второ место, а претходниот пат беше завршен на четврто, трето, како беше? Не, шесто или седмо, не знам, немаше лица. Тоа беше првиот? Вториот, не, а првиот четврто. Така беше, за првиот знам дека, така беше, така. Што се деси? Па ништо, смени в цела класа. Стварно? Да, играв со Волок Зулок. И Секрет Паладина трпеше малце промени. Мали. Така. Андре, не се появи... Секрет Паладина го играш на 3D турнири, така? Да. Само Ворлок ти беше дискрепанция овој пат. Играше Хантери и Секрет Паладин до сега на турнири. Да. Имаше еден много як момент на предходния, не на овој, на предходния турнир беше кога ти изкочи Тиранозавриус Рекс. На првиот. На првиот време беше тоа, да. Со Андре, да. Исто со Андре игра, само што игра во полуфинале. Во полуфинале игра против Андре, да. Да, во полуфинале, да. Продолжи Андре, така беше. Знаеш што треба да прашам? Играш Хартстон од кога? Кога прв пат почна да играш? Па, од бета па налага. Така, значи од сифати од почеток. Да. Пари даваш за Hearthstone? Никогаш не е рецензија. Абе, кажи. Слушай, значи, не верувате. Чекай, ќе го мутираме, чекай. Ете, дечки, стоп хайп и нормално кимна со глава, да, затоа што... Лажат. Чекай, диме, Лизард Джиджи! Респекти до тебе, другарче. Значи играш од почеток Hearthstone. Многу. Значи тоа е више 2 и пол години, така? Не, 3 години, колку е, како му доаѓа бетата? Има 3 и пол има. Така? Значи добро, 2 години играш. Пака нешто, да. И ги имаш сите карти до сега со грајдење, со играње? Не, само тоа што ми треба. Само златните ги имам, другите ги дизенчантам, не поштувам други карти. Златни карти дизенчантам и карти што не ми требаат, си правам тоа што ми треба, инаку многу карти ми фалат, затоа што не купувам карти бустери. Ама битно ми е да го имам тоа што ми треба. Ако прочита прв пут дека се организира Hearthstone турнир кај нас, се радуваше онака, јако ти беше? Да, многу. Така, имаше, да. Многу ме интересира, па што? Уште влада е оне стереотип дека девојките не играат игри, девојките се, не знам, запоставени, не ги интересира и таа работа. Предрасуди има еден куп. Те фати малце онака нервозичка, дали да се пријавам, дали да не се пријавам, знаеш, многу мужи ваму таму, да не речат другарки, да не речат другарки селјанка ваму, знаеш. Сериозно мислам, јас кога ќе треба на beauty pageant на мис да се пријавам, имам многу голема трема. Па нема фати трема, не знам. Имаше да вучиња, немав јас само една. Имаше ми само уште едно девојче или уште две, така што. Прво девојчиња, уште едно. Да, уште едно. Уште едно девојче. Првиот турнир мислам дека имаше 4 девојки кои играа. Вториот турнир имаше 3, а овој турнир имаше 5. Од 64 играчи, значи овој најмалиот. Значи на 39-тиот турнир можна е да видат 50. Да. Па не знам, тоа е валјда тренд што ги следи сите девојки во сите игри. Не сум само јас една. Реално во повеќето игри има малку девојки што играат. Така што јас имав шанса да бидам благодарен на Intel сега на Intel Extreme Masters. Аха, добро. И имаше во Intel, у ствари сега најновата тоа е нели као
тренд, движење, да. Движење кое што сега да го так, проднат е дека имаат проблем со диверзити. Односно, сакаат да стигнат да 50-50 бидат мажи против жени во нивната работа. И што е многу јако, они тоа пробуваат да го протнат и на гейминг сцената. И затоа спонзорираат моментално LOL тим и Counter-Strike тим. Ага. И бараат како онака, со лопата ги бараат на цел свет, тимови да спонзорираат, така да не е можда лоша варијанта да се пријавиш на некој турнир кај што ќе бидат и они таму, па чага, пагара ќе опуштиме Нино наш, да кажа збор два добри за тебе. Крашо видео, CV, фотосесија и green card. Колко дневно играш карт со онака casual, значи не се спремаш за турнир, секој дневно предпоставам дека играш, си ти играме, ама колку онака од денот ти одзема харт? За квестови да ги заврши. Па, околу 3-4 сати. Ајде, помелете, помелете, само седнете по седнете позади камерата. Браво. Со поштовање, здраво, здраво. Ова фризура имаш? Фала, да, Горан ме. Сетам. А, кажи ми, мене ми интересира многу друго. Овие технички работи, околу тоа играњето, шо беше, ако беше, сите ги знаат. Ме интересира приватно. Добро. Шо си, кој си, шо работиш, шо не работиш, зашо не работиш. Ема да ги подхрануваш. Така е, така е! И ти си која? Споменик за тебе. Да. Студирам психологија, одам на едукација, гештал психотерапија. Шо знам друго шо правам, играм Харстон. Членувам во студентско здружение за студенти во психологија. Хоби, освен Харстонот? Па мислам дека во последно време со турнириве немам баш многу време за друго хоби. Така шо... Нека се пожели дека сме зачистили многу. Да, да. А, па да, сега ќе има уште еден одма, знаеш, за сајмна книга, тоа е за две недели, да. Да, премногу за честите. Има голема шанса ја да играм за турнир. Ќе губам, а онака гордо, ќе тонам. Тоа преска му кажеш на Боба, значи треба да се договориме, пошто сите сакаме да играме, ќе се менјаме. По турнири за јај паци не. Па дајте ми мене да кастам ви играјте да доста ја мислам. Ајде видиш убав муа бе. Шо? Да каста. Да! Колку јако. Одма! Добиеш. Ама нема да можеш да влагаш пак од топ 5 да взимаш награди. Тоа ти е трейдов. Ке наместиме ти да влезеш одма, а додека да влезеш... Не бе, нека си игра од тука. Да бе, и си ја каста партијата. И дам таблет, нека си игра. Да играм со една рака да кастам со друга. Таме че ги ти дајме, чакам, со iPad ке си играш, ке си тераш. Видиш, ова е многу добра идеја. Исус, знаеш, ова е многу јако. Да го замолиме, ако може Самуил, GG да биде еден човек. Односно, еден лик и четворица да е еден од нас или четворица заедно да игра. Не може тоа така. Ај, многу е јако, човече. А така ќе ги тепаме сите на турнирот. Не, нема да изгубам меч, а ти ќе ги изгубиш сите. И джаден. Не, брат. Не, знаеш. Ние четворицата, картите, ама сите да гледаме пример. А сите да му кажуваме. Не, тоа знаеш што ќе биде? Као Каспаров повирал со 30 и 20 војници, знаеш што е тоа ќе бидеш. Лягаш, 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 ќе ни прават. 150 лиги да се собереме. Не, шала на страна. Кажи ми, освен Hearthstone, друго нешто играш? Имаш игра на некогаш? Да, играв долго време Counter-Strike 1.6-ката. Падна у несви сега глед чатот, вака ги пошли Counter-Strike, Counter-Strike. И зашто прекина? Па, поради неколку причини. Прво, зашо Counter бара многу добра гейминг опрема, шо не можам да си ја приуштам моментот. А второ, зашо од многу играње ми се појави кинатоза и која играв ми се повраќаше многу. Имав таков момент и се откажа. И не идеш на кино. Значи ова се случува, значи ова се случува кај 0,01% од гледачите, верувајте игрите. Од играчите. Да, од играчите. Игрите се супер здрави за играње, многу да ги поштуваме, цареви си. Да. Чудно беше тоа што се случи, ама се случи е. И чекај, што, значи играш и повраќаш? Не, ми се лошеше така ме дареше наглас за повраќање и пристанам. Како? За тоа сум со движењето на очите. За тоа сонуваат сите булимични брат манекени. Така си играш, играш и и повраќаш. Е по чиста работа. Екзорцизам. Чекар, чекар, да. И јако, јако. А нешто мамо такви работи немаш да играла никогаш? Па не баш. Не. Баш сега зборавме со Бобо и со Данко, игравме со другарчиња некоја време Диабло малку, последно нешто што играв дека Civilization, Sid Meier's. Сега некако се преориентирав поише на мислечки игри, онака нешто по-споро, Counter ми беше многу брзо, динамично. Харстон некако највеќе ми лежи. И јас се преориентирав, ама джаве, не ми иде тоа со мислење. Не, во тебе се преориентирав, ама джаве. Не ми иде тоа со игри, никако не ми иде, човече. Онака, ке се, имам два, имам фатено два хероја голд, значи, Хантер имам и Паладин, а немам спуштено под 11 ранг, ама и тоа 11 знаеш како една звезда и у момент ме враќа на 13.
И знаете што сум приметил? Кога играм са Байлер рано, околу 8 сад на шолја, многу по-добри играм, брат. Пошто изгледа тие другите се изморени од цела вечер играње и више не им работи глава, брат, и ги кинам. Седнам ли, брат, да играм во 6, 7 по главне? Салата ме враќа назад, назад, Каско? Назад, назад. Па шала на страна, ама ако сакаш да гриндаш за Legend, добро е да направиш еден time schedule кога да играш. Стварно? Еј, не, узнам. А чека, шо е фората со гриндањето, стари? Шо, зашто е проблем? Така? Па, затоа што во одреден саат од денот има играчи што се релативно послаби од други саати. Кажи ми си тајни човек. Да ги чуем, саатите. Па обично, од тоа јас како што сум играла сега, од статистиката која што сум ја водела, обично од 12 до 4 саат на пладне има прилично поголема конкуренција, а навечер, од кај 9 навечер до 12 до 1 навечер, е полесно за гриндање. Затоа мене од Сабајле и навече ми иде човече, не да колку, да. Колку пати си била Legend до седа? Ниеднаш. Ниеднаш? А кој ти најмисо да. Гранк? Стварно? Кец. Озвели, никако да можам. А зошто не можеш да, да победиш? Пет ти треба? Нема, пет победи. Пет звезди се? Не, затоа што не сум имала време доволно. Абе, страф ти е. Да се посвадам на тоа. Абе, страф ти е, знам ја, страф ти е да влезеш таму во 2000 и кусур одедаш, а прва си била до сега. А стварно, гриндањето е многу звезна тоа? Треба многу време, реално. Нешто што ја немав доволно да го посветам у изминатиот период. Реално, сериозно почнав да играм после турнириве. Така што... Почнав да тренирам, кој ги рече некој. Многу од луѓето што на првиот турнир, например, што пеја во тоа што не беа легендари, после стана... Да, фатија легендари. Седна и играа, некако стана... Ги земаа дековите од победниците и стана легендари. Освен јас. Јас го земав победниците, ја го земав декот и не ми иде. Иако Харизмот Орида се случи во склоп на еден настан кој што го организираше Магда. Да. Macedonian Association of Game Development, односно Македонска асоциација за развивање на игри во, со поддршка од фондацијата на Телеком Е-Македонија. Дечки да испаднаа да motherfuckers секој што треба. Ја мислам дека никаду живот не изгледале боли фотките, не знам, ги видовте, така ви ги пратив и на вас. Ти гледам се си стаја од мене на профилот на шљак. Да, ми се свигаше, многу беше позитивна сликата. Многу човече, онака, тоа ти е пред да изгубиш. И после другото е вако. Не, тоа беше која усвоив, која влегов от топ 8. Ете. Таа слика. Прегуба, значи сигаш, о, ке падне нешто, ако не ранче, нешто друго. Да. Првиот ден беше посветен на гейм девелопери, односно имавме пет луѓе кои што држаа предавање, плюс уште четворица нови кои што има тркалезна маса. Темите кои што се разговараа вчера беа гейм дизајн. Завчера, пардон, беа гейм дизајн, беа Tips and tricks во Unity. Така и тоа е Unity со куцање код со сите нишани. Цртање на карактери, музика во игри, односно тоа беше феноменално. Да, имаше тоа беа дечките кои што стои позади снимањето на оркестрот на Македонска радио телевизија за играта Journey. Тоа лани го зборавме кога победија, тоа текна музика. Да, чеки малци. Лорент од Flames. Дали е тоа возможно дека Journey ја свиреа Македонска филхармонија? Истите тие, што се викаат македонски блуз бенд или како беа тие таквото, е па тие се тие. Така? Да, и во студија доле. Тие свиреа музиката, така, они пошло в компанијата на Лорент. Не е нешто што прави скоро би, него само ги продуцира, да. Веќе готовите, ги организира, да, ги компонира евентуално да, и доаѓаат ке нас. И... Она што е сте биле сигурно од МТВ, кој ќе влезеш дојде, влез има еден ходник десно долг, кој се спушташ доле. Е, тие доле студијата што се целите дрвени, кеш има спот на Каролини, тоа ше бог да го прости. Благословен Боже. Може да кажа дека просторот беше феноменален затоа што посебно за вториот ден беше многу супер затоа што додека траеше турнирот на сите тие каниши ги имаат Телеком направено во тоа стеклениот Innovation Center се вика тоа. Innovation Center, да, на сите телевизори. На сите телевизори одеше стримот во живо, така да можете си сите буде... на убавите гарнитури што ги имаат ставено таму кога ќе ме среден просторот и на столчиња. И да си го гледате, да го гледате фишот, мечот на огромните екрани. Не, знаеш кога ми се напуни душата? Кога излегов надвор да земам воздух и кога видов луѓе како стојат на... На излогот! На излогот, брат, на излогот си седат и си кулираат. Еден гледа футбол десно, друг си гледа меч,
Треп, детето го нема врска са, нема глупости да не е ако... Детето лошо беше, нема везе. И така да и така да и надвор имаше плюс уше два реда, што е много, много, много як момент. Не, сериозно, нека просто как да те идеален, да си го скриш на кола да беше. Драма. Овај, добре, колко е часа? 22:40. Сега да прашам друго нешто. Кажи ми, си играла некојаш карти, игра со карти од типот на Hearthstone, ама у живо? Мислам со карт копи карти онака Magic the Gathering нешто. Да, братучините мои играат Magic the Gathering. Ама проблемот е што Magic е многу стара игра и мене ми изгледа много комплицирано зашо јас не знам карти. Има премногу карти. Харстон никако ја фатив на почеток и можам да ги следам новите карти што издагуваат и ми е полесно. Magic реално е игра стара 15 години и некако ми нема поента сега да почувам да играм. А кажи ми се спремаш ли сега за... за... терминацијата на пола од, од Hearthstone со новиот систем на играње. Мислам дека ќе отидат у ветер три експанзии, минимум, така? Па добро, реално тоа стварно требаше да се случи, затоа што знаеме сите дека Паладин е најфаворизирана класа у играта. Не, точно! Јам злато. Инаку затоа ми беше ставено скршеното срценце кај Паладинот. Шо вече? Да, пошто воопшто не ја сакам класата, ама според статистиката е најконзистентна. Така беше, така беше, така што... да бувате срденце и скршено срденце. Да, да, right. Не, Паладин е многу до фрајер класа. Ја мрзам Паладин. Не може да мрзиш Паладин, своја Паладин. Те поддржувам подполно мрзијата. Ја не ги сакам карактерите на, на Паладините, многу ми се лигави бе такви, многу ми се Ланистар типа. Да, го бе, најаката музика се најаки од влез. Ама да, тоа ќе падне овој. Кој ќе падне? Кој ќе падне? Тирион, да, лајс. Да, да. Не ме се прекавај. Не, најсочно знаеш ми па ја рапторот на на овакот на. Ти играеш на Хантер? Хантер, да. Да. Да, брат, чод 8 демидж и он не убива. Нема врска. Ама кефот, брат, било како се го пукнало фаца, онака. Јакиш, многу. Фала ти многу што беше вечера гостинка со нас. Ништо. Се надевам, мислам, јас ќе пробам да му ставам нешто во пијачката на Андреј во сега кој ќе биде следниот турнир. Ако може барем пролив да го фати. Не, никога. Не. Се бе фејерски да те го изпушта. Фејерски да изпушта, по фејерски од ова никога. Не, иначе Андреј ми го пушти декот денеска, така да ке гриндаме. А знаеш шо е работа? Пуштил декот. Па брат, како иначе? Го барал декот. Ало дека му го барам, па да јас со Андреј имам еден таков специфичен однос, што он секогаш декоите кои ги спробува, мене ми ги пушта за јас да губам со нив. Не, знаеш што работа? Сега, например, за да доискрафтам декот, треба да потрошам добри, однака, 3000 даст за некои така по-специфични карти. Шо ви каде ви е? Да го крафтам тој дек или да чекам да се деси... Да чекаш да се деси, мајсторе, да чекаш. Не, за тоа много карти. Имаше неколку играчи мина што ме прашуваа за одредени карти и најдобриот совет што можам на нови играчи да им го дадам, дека најдобро да се ориентираш на една класа. Значи да ги крафташ картите за една класа со која што планираш да играш. Често гледам дека се случува нови играчи гледаат некоја добра карта што ја добиваат од бустер и оставаат само зашто е добра картата. Не. Дизенчантнија за некоја добра од класата што си одлучил да играш. Мајка да, па да ми биде криво задот ако ќе видам некој друг добар дек. Па таму барем ќе имаш еден комплетиран дек или неколку декови од истата класа. Што е подобра варијанта за играње. А добро, ме интересира. Да, ова е сварно така. Не, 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 ова е тотално, значи, сериозен мувет, ама ја, извинете, дечки, мислам, тоа ми се гледи по рангот, ја не можам така. Значи, ја, ја Legendary, не Disenchantam. Гарантима нет бега, значи, лорно. Брат, знаеш, да, знаеш што чував до пред некој време, те мора да ме Disenchantam, она што, на Паладин една клупа карта, што ти стои у рака и дори ти стои у рака, сите што изгинале, што ти дава... А Бола? Не, шо однака... Бола, треба се убие, се пише. Ретардирана, однако... Бола ја однака топа карактер. Ама брат, ама што ми беше јако човече, кој напред однака... За време на оваа пауза нема да спаваме Cineplex, нема да спаваме Галерија. Нашите пријатели од Галерија дават Star Wars Battlefront за PlayStation 4. Ова се случи денеска пред да почне емисија, го раз ти не знаеш. Па си смели мислиш дека не знае. Мислиш дека не знае. Танко. Он е, да, заборави да пиши им како се пише доле. Знаеш и све гледаш. Сега да прашам уште еднаш тебе, сиди ги прашам ова, омилена карта која ти е? Knife Juggler. Лале. Ама добре е Knife Juggler. На фојл Knife Juggler го врти ножот. Сега, многу фрајерски, да.
Ово е фраерски брат, не заебай, поди се полонер хед, брат. Немој ти сега шо. Добра карта. Слази брат, че е најбоља, дефинитивно, ама... Не, Мурдок. Два е на најбоља карта. Спомнете галерија, ги знаете правниците кај се во центар и во Ситимол. Во Ситимол не може да ја промашите, пошто секојаш додека дремете пред Синеплекс и чекаја да дојде филмот, да, да. Буѓате во апаратите, во филмовите, ще... играте на публиката. Увек има некој што нема... стои ще игра. Тоа ти е win-win комбинација, разбираш? Тоа ти е како да отидеш... У... Брат, ти текно е за Star Wars, кога бевме на Star Wars, на предпремиерата. Да, да. Ти бевме на предпремиера на Star Wars, не е битно. Предпремиера. Има на стајано телевизор, не е лучи. Напред, шо веше ще стигаш. Да, имаше Star Wars Battlefront. На телевизор. Кај ще запука. Колку луѓе имаш и се стоеш, гледа, стари однака. Знаеш што многу јако? И вика да ме сакаш да играш и сите вика, бе, сакам, ама не знам. Да. А јако име. Окей. Уште еднаш да се заблагодарам многу. Те поддржуваме максимално. Мислам дека може да направиме и маички. Ама знаеш, не со твоето име ќе ни кажеш имињата на дековите. Еба, срцензе, скршено срцензе. Срцензе, скршено срцензе. Срцензе, скршено срцензе. Срцензе, што да прочета Тиана? Не бе, чатот, само врати го. Врати го чатот на го? Врати го. Врати го. Дечки, поздравете, Тиана, пошто верувам дека таму не го чита чатот. Хувски, е, па го чита. Ало, мора да Бојан. Кај отиде, кај отиде, поздравувам. Еве, ние го поздравуваме Бојан. Тоа ми е беринг другарчето за турнири. Не го малтретираш? Значи, да, не го малтретираш. Те прочита. Ти си од Скопје, така? Да. Јас се надевам да ги се видиме пак на истоа место со пехарот. Но ќе видиме, ако бе, треба пехари да даваме човече. Знаеш дека немаме пехари у ствари? Треба се нам, брат. Од следниот. Памти, ремајнт. Не чујам те да шишку. Тоа ти е гласна фризура, не да слушам го на Светковски. Ремајнт. Значи, ремајндер може да треба да се дава. Значи, се надевам дека се едно пат ќе пиеме тука од пехарот, не шо е бронзен, тамо шо факират. Пластик. До тогаш тренираме. Јас би сакал да те замолам. На Хардпон, знаеш, предоставам сајтот. Да. Го терав и Андри тоа да ги ставаме дековите, да направиме некој подфорум, подкласа некоја за да си ги ставам. Мислам дека ќе биде многу добро за, за и нова поле, конкретно Macedonian community да се овако да се раздежи. Така да јас себе те молам, лично како Цветко си Горас в шишката, да ги стаиш и да ни го пратиш линкот за утре или за утре, или кога стигнеш да ги шеруваме на, на нашите другаршиња. Тама знаеш, тоа е кликаш, добар податок, кликаш, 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 да. Знаеш, тоа кликаш и он ти го става, знае, има да, да, да. Ке се снајдеш, така. Може, може, не така. Дечки, тоа беше нашата, нашето второ место од вчера. Голема чест за мене, конечно, да дојде во студио. Одиме со мала пауза, спамете галерија за, за подарочето и се враќаме со третиот дел на јубавиот, кај што ќе видиме најтрезни трезни и свежи. Деја. Жане! Ја ги готвам овош. Шити со кастинг, со правење, со радење. Чекајте, Горас да касне кикирики со васаби, ве молам. Уди го! Јам кажува на сигурно на телевизија како кашла стардеда, така? Има. Дегне тогаш? Мисля неки пикнеш како да дека. Да, не мисля. Ајде, роламе галерија. Боки, другарче! Уу, пичко мазе. Боки, чови, со здраве да си играш, бачко. Battlefront за PlayStation 4, поклон од галерија, од, од пријателите од галерија. Се надевам дека ќе ни даат и овакво, и Uncharted 4, ама таа нема да даваме за giveaway. Таа глава ќе си урам и дома ќе си ја чува, пошто ме омилена. Ги видиме, тоа други мавите се, ги видиме некад. Не шпекулирајте, ќе не ја зема дјова. Значи, добро, добро. Со здраве да си играш, другарче. Да играш, бачко. Пиши ми само на твој, на твој, леле, боже мој. Напиши ми само на insert.coin.gg, име, презиме и нешто, број на лична карта или на книжка некоја за идентификација, за да не ти ја лапне некој друг со истото име и презиме, да речеме отпустец. Не, можда. Можда, значи, напиши, можда са, не. Значи, има, има муабети. Не сум ја прв шо го зборите. А не сум и задни. Прва игра. Одиме!
Uncharted, цела игра како филм направена. Да се седнеш и да си ја гледаш. Да. Онака ладно. А дрифт игра што ја покажа на E3 лани? Да, малце беше дракошници која не ја покажа ја играла. Мислевме дека кој знае што ќе биде, на крај исхочи... Ме подсека много на Сондер. Мори майко, на крај исхочи играла со 4 садата геймплей, која не е ни близко до тоа што беше, например, Firewatch. Целата игра е основа Fetch Quest, ама много интересно што ја работа. Да играш стандартно на PC да ја пуштиш, ќе си поминеш най-лошо на планета. Пошто изгледа импресивно, ама не изгледа не знам си колко ненормално. Сварно убави пейсажи и така натам. Много важен момент. Ова да го играш на Oculus Rift. Добро да, на крајена е за HTC Vive. Или на PS, или на PS VR. Значи не, само за PC е него. Знаеш што е работата? Знаеш што е работата? Работата е шо дънко. Импресивно изгледа првите 45 минути до саат време, да. Све што правиш у игра. Профи атмосфера, звук, слика, све е на своје место. Mm-hmm. И сваќаш дека и наредните неколку саати треба да го правиш истото, да. Без ништо да не се деси. Ја не сум видел по-добро на тона игра, нема никакво темпо, нема ништо не се случува. Не, основно ти треба да поправиш станицата и не, да. За овој ти константно бркаш кислород, пошто ти снему е. Спейсјутот кој што го носиш е едно од најкашливите работи на планета, да се пипнеш од зид, однак почина ти цури ваздукот секаде. Да, и многу жуљаат тука на препоните. Значи, тие што имаат поголеми тестиси, ве молам, значи, не си играте, немајте ја купувате игра. Вака три. И најголемиот проблем од цело ово е дека... Си вулава на Сандра Булл. Другата страна што го имаш на халот, за кој ќе покажува на која страна треба да одиш, е стрелка кој ќе покажува дека натаму треба да одиш, ама тоа не функционира во 3D простор, затоа што не знаеш дали е доле, дали е горе. И 4 сати трае играта со губење, кој ќе се изгубиш, дека ако најдеш место со кај да се фикнеш... Да, ако знаеш, кај треба да одиш, 20 минути. Јас ова го видов на Дике двојка Oculus Rift. Стварно многу добро VR искуство е, ама само толку, значи не е игра, него е VR искуство. Ама ќе се вратиш па да изиграш, да? Не, зашто ја поминав? Не, така. Да играв сад, сад, сад. Никат виши животот, ти беше, вау, баче, але не паметата, бачко. Малце беше проблематично, да што Field of View-то кое што го имаш, кога си ги се движиш многу брзо со трастерите, малце motion sickness ти се прави, не име направено на кога што треба. Firewatch, 20 евра, лудило experience. Да. Ова е многу скупо. По-добро напишено сценарио од тоа како функционира меѓучовечки однос не сум видел. Овде нема ништо. Ништо. Шуплина за VR. Супер е ако ти ја купи некој на поклон, а ти више имаш VR дома. Зато бе, многу скупо играва. Да ти пушта пешто. Буквално да видиш што може да се космонаути, сакаш да видиме космонаути пола саат. Не, ова е боља вага. Многу е добро кога се чуеш. Да си имаш, извини, да си имаш, да ти дојат другарите со децата и да ги пукнеш децата у соба, а вие да си пиете на раат. Живеј деца. Браво бе, Гозве. Еден се нешто само што треба да го купиш. Ама многу скупа игра, брат, че околу 900 евра играт. За да го осетиш во буквално смисла на зборот, знаеш дека си сам во свемир, да имаш noise cancellation слушалици за скоро да се исклучиш и да го добиеш тоа чувството дека си во вакуум. Не, сигурно ти направи многу јак филм на VR. И да има некоја сигурно многу добро. И мајката да седи до тебе да ти усисава со усисиваш да добиеш онака дека да повлекува некој вакуум нешто дека да рекам. Целка вакуум. Да. Не ми нешто кажеш дека да пипка. А, значи, пошто ти преку слушалките не слушаш голката, ти си еден нема. Изгасиш, ти не можеш да гледаш. Тај беше нормално. Извини, само вако кажи го, значи, мој забелешки изиграва тоа дека многу глупо дека кошта 900 евра играта. И малце е глупо дека си... 920, те мога 920 евра кошта. И малце е глупо дека си влога на Сандра Булок. Ма види, некој ше добра Bloodborne кошта 460 евра, вреди за сите пари. За сите пари, значи. Само за тоа да купиш PlayStation. Не, лош пример. Чекај. Не, преди да кажам, но врата на страната, тоа дека вреди. Чекај, конзола дека треба земеш? Bloodborne беше прва да игра за која вредеше ако купиш PlayStation 4 и стварно вредеше ако купиш PlayStation 4. Да не изгледаше Witcher минатата година, Bloodborne ќе беше игра на година. Претера. Ово е направи фаза, така го застане маза се подзамисли. Мислам дека сега на коце дома почне да се удира, однака да се удира од земја. 920 евра е дечки, пошто 900 евра е хедсетот и 20 евра е играта. Боже, не ми се вера. Тере.
хипстерска игра. Не, не, не. Не, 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 не. Мене ми е многу криво што типа што го правил интрото, работел на 486 и гледаш како е крза на целата направена. Гревата треба да дојде, брат, че имам дома GTX 460-ка. Драма графич. Драма многу добра, знаеш колку. Знаеш како о, знаеш како извадеш бе. О, Anti-Aliasing секи не правиш. Hyper Light Drifter е играта што ја и да другар ми Данко си ја чекаме више една година. Лали покажаме трейлер? Да, имаше супер успешна Kickstarter кампања. Ни покажаа демек шо би требало да биде играта. Одма се напаливме, играта искочи пред неколку дена. И све што кажаа, све е играта. Значи, све. Чисто само да се вакуа. Ова е Zelda. Со многу динамич, многу подинамичен комбат. И баш е Зелда. Зелда Next Gen, да би било. Зелда Next Gen би било. Ама стварно, Зелда на времето кој игравме пред 3200 години на Game Boy, ова го игравме. Нов Game Boy, богаташ. Да, имав од Нью Йорк. Од Нью Йорк. Колор имаше? Не, збориме за 89-та година. А, 89-та имаше колор. Јас тогаш знаев човек кој што бил во Германија да работи на скеле и кој што гледал како на синот, другарчињата на газдата, гледале има... друго дете што знаело некој дете што имало Геймбој. Геймбој, да. Многу беше јако Геймбој. Интересно е во цело ова дека никаков текст нема во играта, има доста NPC-а со кои што комуницираш исто само за да добиеш идеја генерално што се случува во светот, некој комплетно open world. Не, нема е... Open world! Уу, јеботе! Јеботе, бог, што се дешава, човече? NPC-ата со кои што комуницираш, комуницираат со серија на слики, кои што као визуално ти представува тоа што се случува. Open world! Јеботе човече, фреш! Комадот е поприлично едноставен на почеток и многу убаво се развива понатаму. Значи имаш едно копче кој што ти задеш и едно копче кој што имаш три хит комбо да направиш, нели три удари во серија. Бос! Со три пати повеќе пиксели од овој обичниот плеер. Нема да зборам за пиксел арт, затоа што пиксел арт е стварно еден од најдобрите до сега што имам видено. Мислам ова е импресивно. Ме. Колку стварно мене ти се свија онака најискрено. Како сегаш не она, она што ја гледавме платформска да брат, што од земја ќе се удрев со она мечот што идеш што шеташ. А он збори за не, бе, Годстон, не, не, не грешка, не, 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 не грешка, не грешка, не грешка. Друга што беше исто што беше сайд скролер, исто беше пиксел арт брат и си извадивме од памет кога беше добар. 100% не, пошто е, знаеш за која мисли за она грчката од грчка митологија што беше инспирирана, како се викаше? Атреон, Патреон, Пантеон, Апотеон, Апофеонис. За тоа мислиш. Иначе мене искрено ми е стварно еден од подобрите стилови на пиксел арт што ги имам видено, значи многу добро изведено. Пои... О, знаеш кој стил е ова? Значи комплетна копија на Monument Valley. Добро, да. Значи... Да. Само што не се врти лево, десно, али бои... Ешер е, све е окей, да, ама многу добри бои, изборот на бои. Геймплей од лудило. Скил геймплей, нон-стоп е... Знаеш како е геймплей? Му засецка. Глупо е сега да споредуваме, ама Dark Souls од принцип многу непријатели, малку чекпоинти, тежок лечки, да, малку лечки. Кој ќе влезеш ќе бос, например, кој ќе направиш рестарт на босот, нели ќе загинеш за да го тепаш пак, имаш одредена количина на лечки кога ќе си имал кога си влегал кај босот, така да после долг данжен, да речеме, може да се деси да влезеш со два бара хитпоинти, само една лечка да имаш во тебе и ќе мораш босот да го тепаш со лимитирана количина на хапе кој што имаш. Тален системот е многу интересен, не е огромен. Можеш да го обридуваш дашот, можеш да го обридуваш удар и да вземеш еден спешал обрид. Така бе, браче, чиста работа, не да се утепам у тоа дрвото, гледајки да ти имам 300 јебота, да сакам да се расчепам за да видам што да вземам јебота. Единствениот негативен момент кај цело ова е што паричките кои ќе ги собираш за да можеш да ги креваш талентите во играта се поприлично скриени на различни места по светот и да може да се случи доста долго време да не можеш да најдеш паричка за да можеш да се апгрейдаш. Одредени босови се на тој начин дизајнирани за да ти треба конкретно абилити за да ти биде многу полесен босот за да го поминеш. Ама има доста бектрекинг, значи ќе се вратиш на одредени места да пробаш да бе, Зелда, зашто што супер, одлично. Две работи многу не ми се свиѓаат играта. Значи онака ме вадат од памет. Графиката? Да се ја фалеше. Графиката и буде се за нигде. Тоа дека данџен нивоата што се под светот, пошто
е поделен на две нивоа. Значи, open world от кај што се шлаеш и има данжени од оздола. Данжените се... Се драгон. Не баш дизајнирани на нивото на тоа како е дизајнирано све горе. Значи, прајам мовет многу се некако прости и ревордите што... Некои покуваш... се, некои не се. Зависи, нема, нема некој консистентност на кроз да борат на тоа што и втората има. Работа, таа што ме нервираше и кај Bloodborne, и кај Dark Souls, и кај сите тие глупави игри, што приказната, не ти ја раскажуваат како нормален човек, него ти треба да си знамачи за да дознаеш. Да си знамачиш. Што, што според мене е многу е многу. Не, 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 значи види, значи види. Има два типа на игри што ги сагам јас. Едната е каде што ме возат како мало дете низ приказната. И е еден тип на уживање. Виче. Например. Значи те вози и немаш немаш дилема и се префрлаш поише на другот сегмент. И има друг тип на игри. Dark Souls, не знам што ќе спомнам, кој што брат приказна да треба да ја доживееш. Треба значи, да ја доживееш. Така, светот... Ама тота, е пред... тоа се брат, тоа ти исто како да го сакаш, не знам, Джим Кери, а ти го сакаш Вил Фарел, например. Не, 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 све е окей, okay, нема везе. Мислам, нема везе. Мене ме нервира тоа. Ти станува интересно кога ќе дознаеш нешто и кога ќе речеш... И... А сега шо правим? Ба, баба, види шо ми кажа, разбираш. Као со Данко кој игравме Bloodborne кај него, не ми се веруваш, имаше теории, знаеш. Теорија на заговорот, кога нешто кава да разбориме ние, а да не се овие од фамо. Абе, многу добар пример беше тоа со девојчето што ти го дава музичката кутија и после тоа знаеш дека ја татко третиот бос, кој ќе ја свирнеш кутијата во време на тепачката, застанува и почува да се да побудалува, престанува билите за кој. Зошто би ја свирнал кутијата во време на тепачка, човече? Не знаеме. Финта го правиш. Финта. Зашто Спајдермен го тепаше Веном со она, со како се викаше она? Со барванче. Да. Дарко Жарски праша, ти не стримаш Dark Souls 3, Dark Souls 3 треба да исключи на 12-ти и верувам дека ќе стримам... Маратонен! Уздуши попреку, тоа ќе види сте го со платформа, од почеток до крај. Да, а исто многу сега да кажам тоа ти ќе спомнам дека преска многу е битно дека немаш влечки. Најбитна работа е тоа дека треба да имаш влечки од сабајле, ако си во некој од моралиште и кога треба да идеш до WC. А знаеш дека таму е многу мокро и ако таму немаш влечки, крај, кошмар. Крај, смрт, кошмар. Последна игра за денеска со най-блек метал долгото име на свет. Теперикат. Не, перикат. Теперикат. стратегија која во на моменти има летање кое што беше познато во Star Wars како се викаше на 486 брат 3D да што излезе таа Rogue Squadron. Не, уште претходната. X-Wing vs TIE Fighter. Добро. Е па која? 3D пуцачина беше и имаше стази кои што леташ. Е па Rogue Squadron. Но мора да прашам до што е со real time стратегија што се качат последниве неколку години и се миња. Сега ги да кажам. Нема вези мијата им се однака тривиал, знаеш. Иако ова е првата игра што излезе со DirectX 12 поддршка на планетава и ова беше бенчмаркот за колку DirectX 12 и ствари релевантен и добар, да. DirectX 11. И стварно исклучително е добар и релевантен. Детали, смут. Они тоа што обяснуваат дека олку масивни битки да се направат на DirectX 11 е може би невозможно на стандардниот хардвер кој што го имаме сега во моментов. Ова е се благодарност на сите партикли што ги гледаме, ефектчиња кои што леткаат, нели, чадот од ракетите. Чад, не знам, Огин, прдежот на оној војник од нека све. Стратегиите постојат два типа на луѓе. Едниот се вика Гораст, сака да игра во Warcraft 3, Starcraft, микро... Контрол. Микроконтрол. Тоа да се врати човечето на 3 хелт за да се излечи у база па пада тој да се тепа. И постојат друг вид на луѓе, идиоти, како мене, што сакаат да искуцаат 4790 авиона, 50.000 тенка, не знам, 10 генноти, знаеш, или ги пушат и вака да кажа, ај, мајсто, идеме се. Ај, мајсто, идеме се и да се кинеме. Total Annihilation ми Total Annihilation, да. Може би најдобрата стратегија што сум играл во животот. И ето кој што кој искочи на Early Access на Steam, кој што ше 120 евра? Не, ама не, не.
не, справиме мобет за тотално наше. Чекај, збориме за старата врат на времето, што одеше паралелно што пробуваше да трне тронот од Ворка, збориме за старата. И Редалер, и кој не после тоа од истиве овие Стардок искочи една игра што се викаше Sins of the Solar Empire, што е не ми се веруваше колку е, значи тие ми се двете најдобри што сум. Тоа беше Space стратегија, така беше Sins, да. Има и тоа беше многу добра, многу добра. Издаваќи се. И на Ashes, и на Stardock се. И оваа игра одма кога ја видов, уште презентациите за DirectX 12 ми беше леле добро и ќе направи некој Total Annihilation со многу добра графика. Играта видео. Чекај моце, извини, мапата ја видов, заземуваш зони? Да, како Зи на Bitmap Brothers? Точно, како Зи на Bitmap Brothers и мора да ти се сите зони поврзани за да добиваш ресурси да имаш ресурси. Значи нешто како компанија Хизнај, да, прекинај да ти носи таа зона ресурси. Огромни скейлови, огромни битки, морам да признавам дека многу ме разочара тоа што има само две фракции и тоа што фракциите немаат доволно разновидни единици. Слични се едни на други. Значи Total Annihilation имаше 50 различни единици за прајање, овде имаш например 12. 12-12, кој ти ги дава? Види ги ласерите, браче, бимови да ги дава. Много јака графика, многу добри детали, дури по-добри од Homeworld. Види си лета, разбежува те пачкана. По-добри од Homeworld. Ако сакаш да направиш цела армада од војска, пошто сама се групира AI-от е однака неверојатно добар, и да ги пратиш негде да се тепаат, а ти да зубнеш и да гледаш битката само као, знаеш, однака, од ептен up close and personal, изгледа фантастично. Лудница. Големите бродови се многу фрајерски направени, како се кршат, како добиваат демидж, све деталите се супер. Сингл плеер кампањата е прилично тривијална. Значи, боље да нема, нема везе. Али па затоа, у скирмиш, за да играш против вештачка интелигенција, имаш милиарда на тежини. Секојаш во овакви игри било. Да, и како у Sins of the Solar Empire. Војска милиарда, тежини, многу милиарди, врачи. Дај нешто... Каталјонјарда. Каталјонјарда. 5 милиарди од Панама. Вчера кажа некој исто така нов збор за време на Харсон турнира, тихто со лјарди. Бобе, има он, знае, има. Копа ги, копа, стари античко-македонски револуционерни. Мене много ми се свига. Не. Озбо, знам дека Горас никад не би ја пуштил у животот, мене ми е многу фрајерска играта. Штета што нема некоја добра сингл плеер кампања, мацат извози со прича, ама па немаше ни Sins of the Solar Empire. D.O.A. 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 Завршува. D.O.A. Ова игра нема иднина. Нема иднина, пошто немаш доволно осет за што ќе умре, а што ќе остае. Има многу оставено на кому иде. Тоа што оди на кому иде, не ти дава... Не е така, бе, кот! Паци, почне да спамате Синеплекс да ги даде да ги даде на хорите карти. Со ваков скейл, не е поентата како ќе изиграш битката, него поентата е дали ќе ги пратиш војската на правото место, дали ќе испланираш што ќе направи противникот 1, 2, 3 чекора како шах. Ме разбираш, рачуна е една војска дека тебе не ти е битна секоја единица, битна ти е јачината што ја пракеш и на местото каде, дали ќе му прекинеш ресурси, дали ќе му направиш ова, дали, знаеш. Меткос бед. Знам кај живееш, брат. Ти ебав гумите. На точекот. Ти ебав југото. Ти ебав гумите, знаеш, на точекот. Има и тука надигрување, не дека не. Да, разбирам зошто Старкрафт ќе биде Суприм Лунар оф де Мол. Секогаш го имаме нова стратегија за рецензија, секогаш човече ми се поставува истото прашање, како може пазарот на сите други игри, моби, ММО, 3D пуцачини, авантури, не знам што, значи сите кои сакаш жанр, кажи го, е сатуриран, пресатуриран. Освен стратегии. Да. Стратегии нема. Многу малку луѓе останаа. Мислам дека е многу. Не, е точно брат. Многу е, нема луѓе што сакаат real time стратегии. Мислам дека не постои. Fuck you and Не, ја едва и чекам дискочи Warcraft. Не се шагам, Warcraft 4. Кој ќе биде јако, да. Ама тоа мислам дека нема дискочи додека не умре WoW. Точно. WoW нема да умре никогаш, така да можеме да пишеме за WoW. Може, ќе ја продадат Warcraft франшизата на Ubisoft. И нема да видиме.
Аир од Warcraft игри секој месец ги скача на Warcraft игри. Како трал скока и се пендари по катедрали. Да, баци рол. Рол да дајс. Кликити клик. Еј, другарче. Кликити клик, предходно беше за Dark Souls тројката и предходниот што доби Cineplex. Пиши ни одма име, презиме, матичен број, број на патики и која ти е омилена боја на insertcoin@gg.mk за да те евидентираме и да ставиме во база. Имате, кажате се што сакате. Кажате. Фала многу на спонзорите и гледате на вашата лева страна, одма кај глуждовите на Бобо. И не заборавајте да кликнете share, да кликнете subscribe на вашата десна страна кај табаните на, прстите на Дане. Тоа нас многу ќе ни значи, полека-полека се оправуваме, гейминг комјунитито во Македонија се повеќе и повеќе расте и здравје Боже, заедно 70 години ќе можеме да направиме партија на стари пензионери геймери. Пример. За тоа време, дечки, играте добро се што треба, дружете се, забавувајте се, пратете ги турнирите, посетувајте ги ивентите кои што се врзани со гейминг. Не е толку дека го сакаме тоа сите, има моменти кога што јас стварно не сакам, не знам, некој дип додам, не знам, дип предавања за девелопмент, ама битно е да не има на бројка за да се знае дека има многу и да... Тедик се веда што се случуваше во средите, но тоа заборавивме да кажеме, беше лимитирано на 25 луѓе и да, напомина феноменално. Одлична дебата имаше за общественото влијание на геймингот. Преска, почнавме да збориме, мене мобилниот не ми е тука, но статистиките за гейм уикендот за Powered by Telecom, што беше овако, имаше околу 3.500 прегледи, нешто плюс, дојдоа по околу 250 луѓе двата дена. Фондот на награди не го кажам, ама беше до сега најголем во однос на турнирите што се случиле. Пушти го киту уште и беше онака да пак искуство за сите што бевме таму и што се дружевме и што се зезавме. Се надевам дека ќе има уште некој таков брзо време. Благодарам многу. Имате ки со 3x-а. Значи на тој што ќе му се дигне, а рандомно. Друга куца кито. Иначе работи кито, да знаете. Само не знаеме од каде. Сам знаем, ама не ви кажуваме. Не ви кажуваме? Не. Не ви кажуваме. Не ви кажуваме. Окей, дечки, со стрекена тоа ще ги го вземе клучот. Ви оставаме до следниот пат GG и до стримовите на Бобо и на Данко во текот на неделата. Се гледаме. GG, се гледаме. Чао.